почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, директор на јавното претпријатие за државни патишта, почитуван градоначалник, пратеници од собранието. Денеска сме во Кавадарци да направиме увид на реконструкцијата и рехабилитацијата на оваа обиколница, која што е исклучително значајна за Кавадарци, бидејќи овде навистина се случува голема фреквенција на возила, на движење, влезовите во градовите ни се исклучително значајни. Токму поради ова имаме пример за успешен проект како централната и локалната власт соработуваат во однос на рехабилитација, реконструкција и одржување на нашата патна инфраструктура, влезовите во градовите, што значи дека вака ќе продолжиме и во иднина со цел да направиме подобри и поквалитетни услови за живот на сите граѓани, пред се на граѓаните кои што гравитираат во нашите македонски градови. Би сакал да потенцирам дека Министерството за транспорт и врски продолжува со проектот исто така за локални улици и патишта, каде што има сериозен број на проекти, е доста успешен проект и успешна приказна, која што ја продолжуваме со реконструкција и рехабилитација на најважните улици и патишта кои што доаѓаат како предлог и приоритет на општините, на градоначалниците. Така да оваа соработка помеѓу локалната и централната власт ќе продолжи исклучиво во насока на подобрување на квалитетот на животот на сите наши граѓани. Оваа инвестиција на јавното претпријатие за државни патишта, за која што ќе говори директорот, е некаде над 18 милиони денари, а дополнително и општината исто така има вложување на своји средства, и ова е успешен пример на соработка помеѓу централната и локалната власт. Минатата година кога јавното претпријатие за државни патишта го рехабилитираше патниот правец од Росуман према Кавадарци, дојде една прекрасна идеја да делот на влезот од страната од кај Росуман заедно во симбиоза со локалната самоуправа се сработи земјениот дел од страна на локалната самоуправа и придружните елементи што се покрај патот, а се останато што од асфалтниот дел го сработи, одеше преку јавното претпријатие за државни патишта. Поучени од таа добра соработка и за оваа година го реализираме овој проект, каде што по проект што го изработи локалната самоуправа и делот земјениот, значи тампонскиот дел до асфалтниот дел го сработи со свој проект локалната самоуправа, а понатаму јавното претпријатие за државни патишта настапи со асфалтирање, проширување на целиот овој пат кој што е тесно грло, беше тесно грло, а сега верувам за задоволство на граѓаните од Кавадарци, па и од Теквешијата, ќе представува една убава, нова, безбедна сообраќајница. Кога веќе сме во Кавадарци, да кажеме дека на задоволство на граѓаните од Теквешијата, па и тие од Пелагонија, да ви известам дека 3 ноември е отварањето на меѓународниот тендер за продолжување на експресниот пат од Фариш према Дреново. Значи таа болна рана ќе се откочи и ќе почне да се работи. Исто така крајот на ноември месец завршува тендерот за 3 ленти пак од Фариш до Прилеп, комплетна рехабилитација, така да овој дел околу Кавадарци ќе биде едно големо градилиште идниот период, и посакувам да побрзо, со добро здравје и со завршување на пандемијата, короната, одиме на некои други поубави проекти за градот Кавадарци. Желбата на градоначалникот, а и желбата на граѓаните и на пратениците од Теквешијата, обиколницата на Кавадарци, тој ќе биде еден сериозен проект, но во некое малку поубаво време со подобро обезбедени финансии. Моја лична заложба и размислување во разговор што го споделивме и со пратениците, и со градоначалникот, и исто така овој пат од овде до Наготино, кога би можел да се направи со 3 ленти, би било најубаво нешто. После 12 години зборење, Кавадарци успеа во рок од 3 години да ги реши сите влезови во општина Кавадарци. Добро се сечавате и вие медиумите и граѓаните дека влезовите ни беа во катастрофална состојба, влезовите ни беа во една завидна состојба, не наликуваа на град. Благодарение на успешната соработка на локална самоуправа со Агенција за патишта и со Министерство за транспорт и врски, успеа предната година да го рехабилитираме и комплетно прошириме влезот од Росман и добиеме едно булеварско решение со огромен проток на возила и безбедност во делот на сообраќајот, а исто така го решиме проблемот и на сите фирми кои што таму гравитираат да имаат собствен влез. Овој влез од Неготино, улица Шишка, во моментот добива 3 ленти,
проект на општина Кавадаци со максимална поддршка на Министерството за транспорт и врски и Агенција за патишта. Поточно, Агенција за патишта го прими проектот со задоволство, затоа што Кавадаци е индустријски еден од најразвиените гради, фреквенцијата е на големо ниво. Го прими со задоволство, нивната инвестиција прифатија во делот на асфалтирањето од 17 милиона денари. Општина Кавадаци, за да му удоволи на граѓаните кои што тука дотираат и живеат, направи инвестиција преку јавното предпријатие Комунарец од 8 милиона денари за изградба на атмосферска канализација, нова канализациона канализација и водовод. Општината си земала врска од 31 милион денари за проширувањето во делот на тампонирањето и подобрувањето на подлогата на патот, исто така поплочување во делот на 9 метри квадратни тротоар со велосипедска патека и пешачка зона и нормално со комплетна инфраструктурско решение во делот на хоризонтална и вертикална сообраќајница за бележење и ново комплетно улично осветлување. Она што го ветивме улично, успеавме заедно, пак ќе повторам, со овие добронамерници позади мене кои што стоат директори, министри и пратеници, да го удоволиме на кавадарчани. Мислам дека се заврши многу големи работи за овие 3 години. Она што го спомна и директорот и министерот, наша наредна заложба ќе биде да ние од државата и од министерството успееме да избоксуваме заобиколници за Кавадаци. Со заобиколници кавадарчани ќе добијат еден помирен живот, поздрава животна средина, побезбеден град, а и нормално индустријските зони кои што ги имаме тука ќе имаат подобар и пристапен влез до самите фабрики и погони. Уште еднаш благодарност за целокупната соработка. Ова нека е пример за сите општини и сите релевантни фактори како треба заеднички да се работи во интерес на граѓаните.